Жителите на Радовиш ко Ракитец добија нов дом на култура. Пресрекни се што не се оставени без социјална рамнотежа. Велат дека младите заслужуваат вакви објекти каде ќе се образуваат и ќе го одржуваат културното наследство. Од општина Конче задоволни што за многу краток период успеале да го реализираат ветеното. Гледаме да општина Конче и понатаму се развива како на културно поле, така и на патна инфраструктура и имаме уште многу такви проекти кои што некои се веќе реализирани или се пред завршеток на реализација, а други веќе ги започнавме да ги реализираме и до крајот на годината ќе бидат реализирани. Вкупно има за 2016 26 проекти кои што ќе бидат реализирани. Југоисточниот плански регион аплицираше преку Агенцијата за развој, од каде ги доби и средствата. Истакнува дека новиот дом на култура ќе пружи подобар социјален живот за сите, но најмногу за младите жители на Ракитец. И целта на регионалниот развој е точно токму развивање на руралните општини и руралните средини. И се надевам во иднина ќе продолжиме во таа насока, да ги развиваме руралните средини, се со цел да овозможиме подобар и поквалитетен живот на граѓаните. Се надевам дека добро ќе биде искористен овој културен дом, со цел да се одржуваат различни манифестации, посебно за младите, бидејќи тие се нашата иднина. За изградбата на комплетно новиот објект беа потрошени околу 5 милиони и 200 илјади динари, средства обезбедени од Агенцијата за развој, но дел од средствата се и од буџетот на општина Конче.